Оризопроизводителите од Кочанската котлина утре ќе излезат на протести поради неисполнетите ветувања од Владата на Република Северна Македонија. Како што најавуваат масовно, со земјоделска механизација ќе го блокираат магистралниот пат Штип-Кочани кај Облешево. Нивните барања се однесуваат на исплата на субвенциите пред стартот на пролетната сејба, но и повисоки откупни цени на оризовата арпа и белиот ориз, како и навремено чистење на каналите и пуштање на вода за наводнување. Премиерот Зоран Заев денеска од Пробиштип им порача дека знае за нивното незадоволство и им најави дека се работи на проблемот за исплатата на субвенциите. Од Иницијативниот одбор за спас на оризопроизводството велат дека не го откажуваат протестот и покрај јавно дадените ветувања на премиерот за решавање на проблемите со субвенциите. За нив субвенциите се само еден дел од проблемите. Во моментот, откупната цена е многу ниска и се движи од 17 до 20 денари за килограм. Поради многу наталожени проблеми кои се провлекуваат со години, оризопроизводителите очекуваат на заедничка маса да седнат со министерот за земјоделие, но и со премиерот, бидејќи во спротивно ќе се соочат со блокади на патот Штип-Кочани на секои два дена.